Кошарката ми даде дисциплина, исто така нови пријателства, нови можности, самодоверба, кои што ќе ми служат понатаму во животот. Почнав да тренирам кошарка на моја 6-годишна возраст и уште веднаш почувствував дека тоа е спортот во кој што најмногу уживам. Да бидам искрена, да се биде девојка спортист кај нас не е секогаш лесно. Особено затоа што мислам дека женската кошарка заслужува поголемо внимание и поголема поддршка. Но и покрај се тоа, никогаш немам помислено да се откажам, бидејќи верувам дека како и во животот, така и во спортот, еве во кошарката, никогаш не треба да се откажуваме од она што навистина го сакаме при првите пречки и предизвици. Тоа се моменти каде што ние напреднуваме и си ги остваруваме нашите цели и моменти од кои учиме. Најважно е младите кошаркарки да знаат дека успехот не доаѓа преку ноќ. Битен е талентот, но секако многу побитни работи има, како што треба да бидат посветени, треба да бидат дисциплинирани, треба да учат, да имаат знаење, родителите да бидат тука со тебе, да имаат доверба и тренерите да имаат доверба во тебе, да ти пружат шанса и со искуството ќе дојде и самодовербата. За мене поддршка значи сила која што не мотивира да продолжиме понатаму. Најпрвин треба да веруваме најмногу самите во себе, а исто така голема улога игра тука и тренерите, семејството и пријателите. Поддршката е исклучително важна за создавање услови за напредок и мотивација кај спортистите. Па на идните генерации би им пренела едноставно да веруваат во себе, да не се откажуваат никогаш од своите замислени цели, да им ја пренесам љубовта кон кошарката и кон спортот воопшто и да се занимаваат со спорт, бидејќи спортот ги спојува луѓето.